Посетата на Македонија од страна на американскиот државен секретар Майк Помпео, која треба да се случи до крајот на наредната недела, воопшто не е случајна, оценуваат дел од аналитичарите. Откако земјата минатата недела доби зелено светло за отпочнување на преговорите со Европската унија од страна на германскиот Бундестаг, кој пак ја задолжи германската влада да ја мониторира земјава во областите каде тоа е најпотребно. Својвиден мониторинг представува и доаѓањето на Помпео во земјава, вели во краток телефонски разговор екс-амбасадорот Нано Ружин. Посетата на Помпео е големо признание на САД за досега сработеното. Тоа ќе биде својвиден мониторинг и на политиките во земјава, но и регионот, бидејќи тој ќе посети и повеќе соседни земји. По добиеното зелено светло од Германија, оваа посета треба да биде дополнителна мотивација на актуелната влада за да продолжи со работа. И аналитичарот Исмет Рамадани вели дека посетата на Помпео представува поддршка која САД ја дава како стратешки партнер на Македонија, особено сега кога тоа е најпотребно на земјава, но е на чекор пред да стане членка на НАТО. Според Рамадани, иако постојат се уште одредени слабости кога се во прашање евроинтегративните процеси, сепак пораката која испрати германскиот Бундестаг, согласањето е јасна и безусловна, а таква слична порака очекува да испрати Помпео откако ќе ја посети земјава. Само неговото појавување кај нас значи многу, мислам, без да каже никаков збор, тоа значи дека сме земја која ја имаме поддршката од САД, сме земја која сме и стратешки поврзани со САД, затоа што на крајот на краиштата САД е земја која диктира темпо и во НАТО, а ние наскоро ќе бидеме и членка на НАТО. Поречи си 20-тина години, ова ќе биде прва посета на еден американски државен секретар во земјава по онаа на Колин Пауел, која посети земјата пак 2000-та година, кога беше кризата. Посетата на Македонија од страна на Помпео е дел од агендата на неговата европска турнеја, во која како земји кои треба да ги посети, влегоа Италија, Црна Гора и Грција. Пред да ги посети сите овие земји, предвидено е тој да се сретне и со папата Франциск во Ватикан.